Господине Тупанчевски, после 7 години Република Северна Македонија има амбасадор во Белград, Република Србија. Како ги оценувате односите меѓу двете држави? Значи, самата поседа на последниве десетина денови на председателот на Србија на нашата држава, Александар Вучич, представува потврда, верификација на онака добрите односи кои што беа воспоставени со иницирање на проектот Отворен Балкан. Во таа насока, значи, моето присуство тука во Србија ќе значи уште една додадена можност, додадена вредност во врска со и така добрите односи меѓу овие две соседни пријателски држави. Во таа насока сметам дека соработката може да биде подобрена, да биде потврдена како на културен, економски, академски и секоја друга форма на соработка. На економско поле со иницијативата Отворен Балкан се отварат нови можности. Дали тука ќе го ставите акцентот на вашите активности? Се разбира, значи, ние и во моментов се започнати одредени процеси кои што треба да се надградат и да представуваат добра можност за стопанствениците од едната и од другата страна без некакви бирократски пречки да ја обавуваат својата дејност. И последниве денови нели имаме потврда на тоа дека навистина постапките, процедурите се поедноставуваат со тоа што навистина доаѓа период каде што српските и македонските стопанственици ќе имаат можност да ги постигнат своите резултати, меѓутоа и да ја потврдат соработката меѓу двете држави. Малцинствата се спона меѓу двете држави, а во Србија постои македонско малцинство. Дали на тоа поле ќе преземете активности? Точно, македонското малцинство во Република Србија има број на луѓе, број на наши државјани кои што и досега ги остварува своите права, меѓутоа еве уште една можност ќе биде ова и натаму да продолжиме со нивното позиционирање во српското општество и во дополнително остварување на оние работи кои што досега не ги оствариле. Меѓутоа, она што загрижува во овој момент е дека меѓу последниот попис, зборувам за таа временска рамка, релација, и предпоследниот попис, голем број на македонци веќе не се составен дел од оваа држава. Не навлегувам во причините, затоа што тоа е веројатно синдром балкански, каде што младите луѓе заминуваат во други држави, трагајќи по нови можности. Меѓутоа, дефинитивно, таквиот тренд би требало да застане, да се запре и истовремено да се афирмираат сите вредности кои што имаат европски стандард. Едно од барањата на македонците во Република Србија е повторно отварање на лекторат по македонски јазик, како и отварање на културно-информативен центар на Република Северна Македонија во Белград. Да, точно, значи во моите тези кои што ги бранев и во собранието во Министерство за надворешни работи, посебно овие два сегменти ги апострофирав, лекторатот и исто така културно-информативниот центар или накратко, нели, како што знаеме да кажеме КИЦ. Тоа се навистина сериозни алатки, механизми за афирмација на вредностите на македонската држава.